Добре дојдовте во ракување со жалба. Оваа активност им помага на учесниците да научат како мирно и ефективно да се справуваат со конфликти. Како се изведува активноста? За почеток, ќе ви требаат лист и пенкало за секој учесник, како и простор за отворена дискусија. Започнете со воведување на сценарио. На пример, Марк оди во паркот и забележува како Лео се приближува. Лео изгледа вознемирен додека се поздравуваат. Одеднаш, Лео почнува да вика, обвинувајќи го Марк дека го прави да изгледа лошо пред децата од соседството и дека го обвинува за неговите проблеми. Овде направете пауза и замолете ги учесниците да замислат како би реагирале ако се во ситуацијата на Марк. Нека ги запишат своите одговори. Кога сите ќе завршат, соберете ја групата за дискусија. Одговорите може да се поделат во две категории: мирни решенија кои го деескалираат конфликтот. Агресивни дејства кои го ескалираат конфликтот. Водете ја групата низ размислување со прашања како: како би можел конфликтот да ескалира ако се изберат агресивни дејства? Што ќе се случи ако се користат мирни методи? Зошто мислите дека Лео беше толку лут? Дали можеби погрешно разбрал нешто? Дали сте биле во слична ситуација кога сте се чувствувале погрешно разбрани? Завршете ја активноста со символичен гест. Побарајте од учесниците да ги стуткаат своите напишани агресивни одговори и да ги фрлат во корпа, символично отстранувајќи ги агресивните реакции и избирајќи мирни решенија. Завршете со неколку прашања за размислување. Како конфликтот би можел да се влоши ако се користат агресивни решенија? Како мирните методи помагаат во одржување на добри односи? Ракување со жалба ти е едноставна, но влијателна активност што ги учи учесниците како да управуваат со емоциите, да поттикнуваат емпатија и да бараат мирни решенија.